Мултиплекс склероза е автоимуно заболување, од кое најчесто страдаат младите луѓе. Многу почесто е кај женската популација, а првите симптоми се појавуваат меѓу 20-тата и 40-тата година. Дупло или нејасно гледање, премор, пореметување во говорот, одземање на екстремитетите се симптомите кои укажуваат дека станува збор за мултиплекс склероза. Не е наследно заболување, сѐ уште не се знае причинителот на заболувањето, значи се обвинуваат редица на етиолошки фактори, вируси, бактерии, фактори на средината. Мултиплекс склерозата е често заболување во земјите каде што има помалку сончеви денови, Шкотска, Холандија, Канада, што укажува на фактот дека експозицијата на сончевите интервали, пигментот, витаминот Д имаат улога во настанување на ова заболување. Уште немаме некоја циљана терапија, но тоа не значи дека оваа болест не се лекува. Напротив, со автоимуномодулаторна терапија, имуноглобулини и симптоматска терапија во смисла на подобрување на пропратната симптоматологија, како што се спазми, парези, со физикална терапија, проблемите со говорот, со говорна терапија. Само во САД околу 2,5 милиони луѓе живеат со мултиплекс склероза. Изненадува фактот дека во последно време болеста сѐ почесто се јавува и кај нас, а загрижувачки е што за неколку години ќе се зборува за епидемија.